Ćao, Srđe. Sjedi tamo, Srđe. Ajde, bili mire. Dečkeve, kaže neko dobro večer ili... Ne. Ajde. Nema da. Jaske kažem. Dobre, dođe ovdje. Agenda 21, sezona 2, epizoda broj 7. Pa dobro, da nisam na utrinska. Dobro, ne. Sama, da ne očitav me, da ne treba pa... U stvari, ja sve što sam gledala da vidim na utrinska. Dobro utro, Makedonijo. Dobro utro. Da ne kažem, a će kažem da mi fali neko Aron, ne tuka se prebrojav me ti, jas. Tako da tebe Jovanan, Aron, samo ti je dojde na me. Homo sapiens ni fali, ženski. A homo sapiens, a Jovana ne dojde. Da. Da, ve, da. A ne se najavi da ne je na stinata nešto. Malko vo glava. Au. Da ne padne po skali slučajno. Ne. Ne? Kaj beše, be? Kaži se. Na Koledev. Pa ja da ne kažem kaj izleze od Koledev. Ti... Čekaj. Na Koledev ideš? Devet tipa kako da ne si odam na Koledev. Pa ti deca, neka i peše po vrati. Abe, namesto kosteni sega ženski na Koledev sobiraš, kapiraš? Tako je se. Tako je se. Po moderno je se. I ja dure znam. Što znaš ti? Deka, kaj mandarinite imam za stanato. No ja kaj karamelite. I salep. I salep, da. Karameli i salep, da. I onda se što ti je ostanalo tu. Čudni vremenja beja i ti je, ama i ovdje se ove, kaj je ovo na, seriozno? Ne, stvarno, da. Kada je... Kaj sa, kaj? Čekaj. Im kaže, kaj beše Sabajle? Kaj beše? Na Kolede. Na Kolede. E, tamo. Aha, na Kolede. Na Kolede je na zagaden vozduh. I to se jedno od moje malo. Ja sam Bajle. Abe, Kiko. Izlegovam porano. A ti pa zašto izlegoš porano? Pa izlegov porano. Ki vidam. A da vidiš? I ki gledam, odam pozadini v sokola, pa za raka se držat. Ja ispraćam sa Bajleto. A mene mi vika, ama ne, Jovanče, stomak me boli. Kaj drugar mu ke spijel. A večerta so neja, op, frc, svaraka si se držat i na ogan palenje bile. Jas ne znam do što go drži me tuka. Na ogan palenje biš? Aj, zeta otpuštilo. Seriozno li biš na ogan palenje? Da. A znaš li deka, baš de nojeve, Makedonija je jedna od najzagadenite državi na planetava Zemlja. Ostaje što korat Gjubriju. Не сме да го правам тоа. Тука сега и увезуваме ѓубриво за да може за други да им го преработиме. Не, че седи си тука, мразам кога не функционира да работите на љубовен план. Значи не потепа медиуми ве заменување на закон, зборуваат, ми само и тие може слободно да се увезува отпад од странство, за да може Македонија да им го среди, разбираш, да им го обработи, да им го догори. Спалувањето на отпад е спротивно на концептот кој што го тераме цела сезона, тој е концепт нула отпад. Штетен, скап, загадувачки, неефикасен, непродуктивен и вака рециклирањево се губи по пат и просто станува беззначајно. И втор голем проблем е што е ризичен за човекот. Необходно е една држава да има институции што... Ами има институции. Има, ама што кај нас не е случај. Слава. Што викате? Кико да го ставиме на средина на огнот и да го спалиме. Фина вештерка имаме ова реинкарнација. Па после ќе се јави некоја институција како во Словенија, каде што ставуваат трудниците се жалеле дека им наштетувало на бебињата палењето на огнот. Така. Да. Да. Целиот концепт нас наш е всушност да им кажеме на сите дека нашата цел е нула отпад. Нула отпад. И кога ќе кажеш нула отпад, нели звучи тоа како некој science fiction филм. Нула отпад, но тоа си има своји фази. За да дојдеме до таа фаза, прво треба 70% да се намали отпад. 70% дечки. Дури после можеме да правиме во една на наредните теми. Тоа се тие биокомпостари. Тоа е иднината, тоа го прави цел свет. Звучи. Биокомпостар. Да. Имаме компост. Илина во својот икархат во Лагадин, на кјошот од дворот, прекрасен преубав двор, си има компост и луѓето што доаѓаат во Икархат знаат точно каде се фрла храна, каде се фрла стакло, каде се фрла хартија, каде се фрла. И странците доаѓаат бидејќи ке нив тоа веќе функционира, за нив не е проблем. Да го направат, тој ми е како добро утро.
а за нас е напор. Така, за нас обрска, е напор, да, мрзливи сме. Да. Нам не се потребни програми за рециклирање и за реупотреба. Ова не е возможно без едукација. Ние може дутра се вајле да правиме муавет, еви ја... Па се додека ние сме единствената еколошка емисија, емисија на Македонија, да. Тоа ќе биде така. Мислам, јас не знам, може би е потребно и на училиште кога ги учат децата да ја сменат формата како им ги соопштуваат, знаеш, преку слики, преку цртежи, просто да сменат концепт како да им се приближи, да не име табу, не знам, како треба да се рециклира, што треба да... Пак пие ларот. Па еве, например, никогаш не сме разговарали на таа тема. Зошто е невозможно да се направи семестрален испит во гимназиите? Во гимназија, да. Од екологијата, да се учат основните постулати на екологијата и тоа. Основни информации, дефиниции. Барем кога дојде човекот на факултет, веќе да е подготвен еколошки. И так, не ми јасно зашто до сега тоа не е. Да, или зашто не внесат, зашто не воведат таков програм. Треба да се воведе, ама за фотоволдажен систем. Тоа не секаде ни светот кој изгласа. Секаде е прифатено, само кај нас не. Епа, не го изгласа кај нас. А што е тоа фотоволдажен? Значи, тоа е врзување на биогаз со соларната енергија. Да. Биогаз со соларна... Аха, биогаз. Од двете добро да се направи трето најдобро. Елон Маск е еден од најголемите поборници за фотоволтаиците. Он више за што не е поборник? Извини, што ти го чачкаме Елон Маск. Не ме ли ми го чачкаме? Единствено, нема донирано за афганистанските подполошки. Добро. И банкротирал. Пак и банкротираш, многу се замесуваш. Да ти го имам паметот да ти ги немам парите. Не, обратно. Игор, ја не знам за тебе, ама како може бе жениве да се наоѓаат на грешно место во грешно време? Абе, Кико, ти сега ме прашаш мене животни филозофски прашања. Ќе направиме ти и јас едно такво шоу другата сезона и во него ќе објасниме све. Значи, дечки, сега за сега може да се субвенционира само домакинството. Сега проблемот ќе настане кога монополот наш ЕВН ќе сфати дека добива конкуренција, кога монополот ќе добие конкуренција почнуваат нечистите игри. Така е. Филмски заплети и расплети. Природата е најголем учител на вистината, а вие што не учите? Ми се чини дека сите премногу гледаме во природата, а многу малку живееме со неа. Како можеш да ја промениш природата? Чекор по чекор.
За земјата вреди да се бориме. Јас се борам. А вие? Постои книга, секогаш отворена, за сите очи. Вие ги затварате. Ако вашата омраза може да се претвори во електрична енергија, може да го осветли целиот свет. Искористената електроника е причина за 40% од оловото пронајдено на депониите. Ке се случи доколку секој од нас го селектира својот отпад. Доколку ја рециклираме стаклената амбалажа, можеме да заштедиме електрична енергија. Со рециклирање пластична амбалажа и лименки, значително го намалуваме загадувањето на реките и езерата. А со секој тон рециклирана хартија, директно влијаеме врз подобрување на квалитетот на воздухот. Доволно е да направиш мало дело за голема промена. Селектирај отпад, селектирај иднина. Пакомак. Рамнотежа. Ведрина. Здравје. Добра вода баланс. Повеќе од вода. Да. Имате стар фрижидер? Добро. А телевизор имате? И телевизор имате. Дали имате компјутер, iPad? Аха, немате iPad. Не се троши iPad. Да, имате обичен андроиден таблет, да. Не фрлај стари фрижидери, стари телевизори, стари телефони. Не фрлај каде што ќе ти текне. Црти го овој број и луѓето ќе дојдат пред врата да го соберат твојот електронски отпад. Седмата епизода на Агенда 21. Гости ни еден многу драг колега наш. Подрак му е на Джамбазов, затоа што снимаат постојано. Во една многу популярна серија, Преспав се вика. Таму играат само талентирани. Јас не играм таму. Игор, здраво. Една, не верувам дека на друго место во светот се случило. Тројцата од
шесте главни ликови кои се браќа, приватно сите се викаат Игор. Игор Ангелов, Игор Стоќевски, Игор Джамбазов. Да, вистина е неверојатно, неверојатно. Добро вечер, колега. Добро вечер. Мило ми е што ме повикавте во оваа емисија и што да каже човек после ваква најава весна. Нели? Да. Ништо добро си. Ти важиш за еден од по-педантните колеги. Кога зборувам педантност, мислам на животна таква педантност. Зборувам за дисциплина, за однос кон професијата, за однос кон стварите, шо викаат старите наши, кон нештата. Си имаш однос. Со убави зборови сакаш да кажеш дека сум малце луд, то оцеде, дека ми работи. Сите што се однесуваме нормално во оваа земја сум малце луди. Ти си еден од тие. Да. Селектираш ли отпад? Да, селектирам, да ти кажам. Органско ѓубре од храна една кеса, пластика и од друга кеса, и пластични шишиња во трета кеса и на крај во истот контејнер ги фрлам. Така, тоа е еден од проблемите. Да. Тоа сакав да кажам. Значи џабе дома што правиме. Кај живееш ти? Тоа се пожали и Гуру Харе во претходната епизода. Каде живееш, на која улица? Значи на партизански одреди спроти трговскиот центар Лептокарија. До факултетот. Ете уште една порака. Кај како се викаше овие Штипска пастрма или што брат? Не, тука у тоа мало, у близина, да. Тоа мало, до факултетот за туризам. Ете. Не, се од двете страни. Луѓе волни да рециклираат, го прават тоа во сопствените домови со сопствениот ум и разум, но немаат каде да го реализираат. Е, многу често ми се случува во посебна кеса да ги спакувам пластичните шишиња и да ги закачам од страна на контейнерот и тоа од страната од кај што доаѓаат колите и овие што сум видел што собираат пластичен отпад луѓе за да преживеат, нели? Не знам кај го рециклираат, тоа кај го носат. Меѓутоа им го ставам специјално за да можат да го видат. Да, го носат. Да, само да го земе и да не мора да тарашка по контејнер. Ти не си ми го кажа го. Па не е нешто за фалење, мислам тоа би требало секој човек да го прави и да му е во свеста, не знам. Не мислам дека е нешто за... Тоа е у Карпош, нели? Општина Карпош. И јас сум во истата општина. Ние важиме за една од по-незагадените. Боже. Вие. Да. Да. А што се случува? Ти и јас сме еден километар разлика, таму околу Партизанска. Да. Мириса на оцет. Ветрејата дома? Да ти кажам, не се осмелувам да отворам врата и да проветрувам. Се случува тоа многу ретко и многу кратко. Затоа што со ладниот воздух, како што нели не учеа по физика, ладниот воздух паѓа надолу и тука ги симнува и сите загадувања. Затоа не е ладно на нозете, ноздок. Така. Не е во главите. Да. И затоа ретко ветрееме по дома, проветруваме. А мислиш ли дека лично може да помогнеш некако ти како единка? Си размислувал за глобалното затоплување или тоа не е единствениот проблем? Не, што мислиш ти за глобалното затоплување? Мислиш дека е некоја фейк приказна или мислиш дека е нешто што навистина постои? Слушайте, вака, одлични сте и двајцата како водители. Значи, новинар не сум видел вака што има способност во едно прашање да напика 10 прашања. Тоа. Така да. Се извинам, така што. Би рекол вака, значи, глобалното затоплување или поточно климатските промени се една ритмична појава природна и ако некој ви каже дека човекот ги предизвикува климатските промени, тоа ве лаже. Дека допринесуваме кон климатските промени, тоа е вистината. Инаку, како што знаеме, патот на земјата околу сонцето не е округл, елиптичен е. Многу некогаш сме подалеку од сонцето, некогаш сме поблиску. Овие затоплувања ако не се случувале, би ме чуделе зошто не се случуваат. Значи, ако збориме искрено, се појавуваат некои, ја ги викам тие поп научници, популарни, кои што сега ги искористуваат своите 5 минути да зборуваат против, не знам, за климатските промени, затоплување, не знам, ова, она, за да
а да привлечат внимание, да привлечат внимание, а вистинските научници кои што ја разбираат темата ги нема. Затоа што искрено од кога влезе политиката и алчноста во сите сфери на општеството, тргнувајќи од здравство, тргнувајќи од еве наука, култура, сегде што им одговара на политичареве и на ете тие луѓе кои што се алчни за пари, за профит, имаат одредени научни, да речеме, испитувања. На англиски тоа се вика cherry picking. Значи си берат вака да. Што им одговара податоци, си ги собираат, ги сложуваат во некаква си студија. Научна студија, не знам која, што ќе ја промовираат. Па денеска со, како што сме заложници на социјалните медиуми, тоа вака цела планета ја заобиколува, не само мејнстрим медиуми како телевизија и нешто друго. И со тоа cherry picking и со све не се постигнува ефектот. Значи, ако си политички коректен и ако не зборуваш како стојат на вистина работите, тогаш нема да можеш да го најдеш решението за работите. Како стојат на вистина работите за време на предизборната кампања. Е, така. А не. После тоа како да не е спомнато никогаш. Да, значи најчесто тоа во предизборни кампањи све се користи. Ова треба да се направи, она треба да се направи, на крај све тоа ништо не се прави. Да речеме. Колега, може да те пофолам дека си најспремен. Најспремен до сега, да. Да, се нешто си има појавено и веќе те гледам на моето место во следната сезона. Не сакаш да ме сместиш. А дали употребуваш батерии? А да, употребувам батерии. Каде ги фрлаш? Не фрлам, ја потрошив малце повеќе од своите финанси да купам батерии кои што се речарџаваат, што може да се полнат. За уредите кои што најмногу ми трошат батерија. Тогаш далински ова. Ти си бил многу напреден. Не им даваме ми повеќе. Така, батерија. Баш како воздух е. Е, одлично. Како воздух? О, тоа е слепче. И ово е, да, слепче воздух. Ама ќе фрлаш батерија? Ќе фрлам батерија и после ги носам до Рамстор имаат. Ти кажеш каминати од беше на Харе му дал. Ако ти ја во идете? Бабино. И во Сити мол исто има пункт, да, каде што се фрла. А баба, ке тебе мало нема. Дај му. Нема да фрлаш и чарже болно. Колега, фала ти многу што не удостои со твоето присуство. Луѓе, фала ви на вашето. Не освежи и ни покажа дека и уметниците знаат да направат новинарски ресерч и да го изнесат својот став пред јавност. Да, и многу баво зборуваше, да, вистина. Да, и убаво. Знаете, после сечено, лепено, мене, од ова. Што ќе остане? Добар ден, како сте? И следно, еве ти тегличето. Ај, сега ой. Имејаче, чао, да си ми живи здраво. Пала ви, поздрав. Се гледаме некогаш. Чао, чао. Поздрав. Поздрав. Еј, ой, си стара си отиде. Покако, бе. Супер. Глумец ме заврши и си ставам, вие другите. Готов сум. Најголемиот производител на електронски отпад е Кина. Знаете ли колку? Годишно 5,6 килограми по лице. Кина. И се е можно. Кај нас исто така потребно 24-часовна ригорозна надворешна контрола со неселективен пристап. Значи, дема ти си на овој, ти си чечко ми, мајка ми, братучечка ми, ама немој уште еднаш вака јас. Да, ама таа да донесеме некој Родриго од Перу, па он да го реши проблемот. Кој да дојде тука од нашите? А слушнавте ли дека? Да. За две градилишта кои загадувале повеќе од колку што е потребно, ставиле казна 12.000 евра. Излегле 25 на терен. Да, тоа веднаш се. Така. И дури бе позитивно изнемкате. Исто, да. Иако додека не видам дека уплатиле овие 12.000 евра, ништо не верувам. И ја не верувам. Пети примерок се викаше тоа во моје време. Покажи ми пети примерок дека си ми уплатил пари. И тоа е многу важно дека излегле на терен, нели, Јована? Да. На терен излегле.
20 инспекции. Ги засилиле казните, дефинитивно. И јас најдов некои податоци и она, вика од јануари до ноември, има реализирано 1928 инспекцијски надзори, изречени во прекршошни санкции и дури една кривична пријава. Да. Значи, нема зезање. Да. Од овие казни собрале за буџет 300.000 евра. 300. Малко е тоа. Значи, со 300.000 евра, дечки, вие дечки што одлучуват, значи, со тие 300.000 евра се прават 10 еколошки проекти за почеток на подигање на свежина. Да. Само да ви кажам, после емисијава ти раскинувам и ќе те казнам. Да се знае. А не, добро. Почнале да стават и апарати за ова за честици. А зашто? За пресметување на колку честици. Аха. Да, и 24 часовен мониторинг. Браво. Браво. А како ќе кажеш Јован? Па, се знае. А се знае. Добро. Ова колку за иштаф изгледа, го правиме за загадување на на водава, знаеш, ова што ти спомна 30.000 евра. Каде ме кеве сега имаме од еднашка се појавува. Не знам дали забележав во изден, во исчас ги објавија казните. Ме така беше? Нешто да. Еве нешто работиме, да, да, сериозно, во изден, во исчас ги објавија беа на сите портали двете вести една по друга. Е, сега нели што правиме се со водата? Нели едно време како збореше Анче, мама, тато, најба вода е од Расче, пите скопска вода, најладна. Дека е по-квалитетна од сите води што се продава. Ете така. Е, сега Расче откриле дека е канцероген. А нели е стара депонија? Е, и дека изфрла тешки метали, меѓу кои и шестовалентниот хром. Се. Затоа се вика наследба хром, значи. Оти тука некаде тоа. Знам дека еден дел од градот, поголемиот дел е на стариот скопски водовод што го направиле турците, пред да не напуштат. А еден дел од градот е на сосема друг водовод изграден 50 и некоја година. Да, кажи си ми, кажи. Расче е една стара депонија, ама сега се реактивира. Ама сите знаеме дека Расче е блиско до реката Вардар. Поточно, 1 километар северно од Јагуновце. А дупката каде што ќе се складира отпадот, пак ја откопале. Ама кога откопувале, нашле многу стар отпад. Значи ова е една од најстарите депонии. Многу ми е фалено. Јас кога бев млад Јагуновце беше секој ден на вести. Секој ден на вести. На вистина, секој ден, па добре 10-15 години. Секој ден на вести, јавно комплетниот склад, не само од Југохром, туку и од сите други се носа во Јагуновце. Да. Са вие се смиривте 20-те или не се смиривте? Не, не. Не? Много ми е паметна, не можам да ги разсмирам. Се зна. Се зна. Златната, златната. Девојко, зрело јаболко, а, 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 а. Не гледај така под оком, а, а, а. Душава ми ја изгоре, а, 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 а. Срце во ми го разболе, а, а, а. Како Вардар ќе дотечам на раце, ќе те однесам, како шара ќе израсне љубовта наша голема. Како Вардар ќе дотечам на раце, ќе те однесам, како шара ќе израсне љубовта наша голема. Будалата, си ја скажи главата, зиот, не болница, си најде ни болница. Нели ми е најхит, нека го манијачило да коле да разбира, у кола го чекала. Абе, женска, женски мозок. Женски памет.